поканите се достават до сите странки во поставката. Согласно членот 133 од Законот за параничната поставка, кога странката има полномошник, доставувањето се врши до полномошникот. Согласно членот 125а од истиот закон, доставувањето на писменото на адвокати се врши по електронски пат во електронско сандаче. Од практиката вообичаено поканите и пресудите се доставуваат посебно и до странката и до нејзиниот адвокат, но се случува доставата преку пошта не е ефикасна на време. Кога поканата или пресудата е доставена до адвокатот на странката, се смета дека таа е уредна достава, односно дека адвокатот е известил за потребата од преземање на действие.